Здраво, си родил в новото видео. Днеска снимаме повторно Q&A. Фала ви за прашањата. Има многу. Ке одберам тие шо ке ми се допаѓат. Така да, ако е добро ново видео, ставате лайк, ако не дислайк и субскрајбите за повеќе видеа. Така да, можеме да почнеме со првото прашање. Кат. Матеј Ристовски, прво прашање. Кога започна YouTube? YouTube започнав на ноември... 10 ноември 2018. Второ прашање од него. Од кога живееш во Германија? Од живеам од... Ам... 14 мај 2018. Мислам. И... тоа ќе биде. Сега одиме на третото прашање. Александар 9, после не знам што пише Керимичев или не знам. Прашање, имаш ли добиено кец? Имам. А предизвик не правим предизвици. Одиме на четврто прашање. Четврто прашање. Темше. От кога пична да снимаш? От кога почнам да снимам? Снимам, кажах, от ноември 10, 2018. Така да одиме на пето прашање. Коцев Спасе, колку пари му должиш на Телаперо? Кој тоа? Нема таков ютубер. Така да... пиши ми ако ти должим пари. Вали да не. Одиме на шесто прашање. С.Александр.10. Зошто почна да снимаш на YouTube? Утиме интересно и забавно. И затоа. Одиме на следно прашање. Бачев Дона Црта 228. Сними некои гейм игри. Па не ли снимам Brawl Stars, бе? Пиши на кој игра, ако сакиш. Не пробвам ги снимам одно. Одиме на следно прашање. Гдимова 17. Позме. Поздрав до Гдимова 17 и фала за прашањето. G28. Колку си крумит од 1 до 20? Немам крумит 0. Од човек, колку видеа имаш? 125. Мислам, че ја бавим. На каналот имам 121 видео и кога ќе оплаот на вон ќе имам 122. Така да, фала за прашањето, лажниот човек. Одиме на следно прашање. Гивс, ме донце до Гивски. Кога кросбар пак? Кросбар. Кросбар... кога ќе се стопле времето? Следно прашање. Имаме. Драган Глигоров, дали имаш пробано цигари? Nope. Нејам. Сварно јам. И поздрав до тебе! Така да, ако изобено ви оставите слободно лайк, ако не... хетерите дислайк. И... субскрајбите за повеќе видеа. Следете ме на мојот инстаграм на Ролайков.м.мг и се гледам во наредно видео.